Мислам дека е очигледно дека постепено во изминативе година две има пад на каматите и на потрошувачките кредити и на стамбените кредити во Република Македонија. Јас направив едно согледување на споредба со поголем број на земји во Европа и ние се наоѓаме според просечната каматна стапка и на потрошувачките и на стамбените кредити некаде на средината. Има земји каде што, нели, земји кои што имаат валута евро и така натаму, каде што каматите може да бидат за 1 процентен поен пониски од што нашите. Нашата просечна каматна стапка за кредитите кон граѓаните е 4,82, беше значително, овој, повисока. И мислам дека со стабилизирање на економијата, пред се со постигнување ценовна стабилност, стабилизирање на инфлацијата за која што зборувавме во првиот дел од разговорот, се остава простор и за пад на каматите, затоа што каматите или, тоа е цената на парите, цената на капиталот се тесно поврзани и со стапката на инфлација.